Средношколки од Средното општинско училиште Јане Сандански од Струмица учествуваа на државниот натпревар по спелување и правопис на француски јазик под менторство на професорката Нада Божијанова. Натпреварот се одржа во просториите на Филолошкиот факултет во Скопје. Ученичките од натпреварот се вратија со позитивни искуства и надеж дека и во иднина ќе имаат можност повторно да се натпреваруваат. Комисијата на натпреварот беше составена од професори од Филолошкиот факултет и натпреварот се состоеше во тоа што професорите ни ги читаа зборовите, а ние спелувавме, и ние во последните две недели интензивно се спремавме со нашата менторка Нада Божијанова и стекнавме големи успеси и се надеваме дека во иднина ќе учествуваме. Алма Усеин го освои првото место, додека пак Марта Митева го освои второто место. Јас сум Алма Усеин, ученичка во втора година од Гимназијата Јане Сандански. На државниот натпревар во француски јазик по спелување и правопис, што се одржа на 3 декември во просториите на Филолошкиот факултет во Скопје, на овој натпревар учествувавме јас, ученичката Марта Митева и ученичката Јулија Ризова. При тоа со награди се здобивме јас и Марта. Ева Танчева пак со учеството на државната олимпијада по француски јазик го освоила третото место. Јас сум Ева Танчева, ученичка од четврта година во Гимназијата Јане Сандански. Во мај учествував на државната олимпијада по француски јазик и го добив третото место, со кое што се стекнав за учество на меѓународната олимпијада која што се одржа во октомври и се одржа во градот Ловеч, Бугарија. Како што изјавија натпреварувачките, овој натпревар за нив претставува многу добро искуство и можност да се стекнат со нови знаења.